Увидот во избирачкиот список за предвремените парламентарни избори закажани за 11 декември се одвива без проблеми во подрачните одделенија на ДИК и во канцелариите на општините, како и електронски постојано 24 часа, информираат од Државната изборна комисија. Во подрачното одделение во Битола, секој ден од 8:30 до 19 часот, увид можат да извршат граѓаните на Битола, Новаци и Могила. Предмет на обработка во увидот на избирачкиот список за подрачното одделение Битола се граѓаните на општина Битола кои влегуваат во изборна единица број 5 и граѓаните од општините Могила и Новаци кои влегуваат во изборната единица број 4. Ја користам приликата да апелирам до граѓаните, посебно граѓани кои беа прогласени за фантоми, дека сега е моментот да се јават на шалтер на подрачното одделение, за да извршиме евиденција на нивните документи и да ги заведеме во избирачкиот список. Во спротивно, истите не ќе можат да го остварат избирачкото право. Поточно, ќе бидат избришани од избирачкиот список. Посебно се препорачува увид во избирачкиот список да направат лица кои во претходниот период извршиле промена на своето живеалиште, како и младите брачни парови. Ако извршиле промена на адреса, тие нема да бидат на старото избирачко место, него ќе бидат на друго избирачко место. Посебно апелирам на млади брачни парови, посебно на девојките, кои го променале презимето. Исто така да се јават на шалтерот на Државната изборна комисија, за да извршиме промена во избирачкиот список. Тоа се така покритични случаи. Меѓутоа, пожелно е сите граѓани кои сметаат дека настанала некоја промена во нивниот документ за евиденција, конкретно лична карта или пасош, да се јават на шалтерот. Јавниот увид во избирачкиот список започна на 29 октомври и ќе трае до 11 ноември. Од евидентираните 1 783 715 лица во избирачкиот список кои имаат право на глас на претстојните предвремени парламентарни избори, вкупно 296 322 се во изборната единица 5, 297 109 се во изборната единица 1, 307 675 се во изборната единица 2, 282 885 се во изборната единица 3, 285 628 се во изборната единица 4 и 314 096 се регистрирани во изборната единица 6. Од Државната изборна комисија информираат дека на последниот ден за увид, односно 11 ноември, заинтересираните ќе можат да направат увид во избирачкиот список до 24 часот.